Од 14 до 28 август се богородичните пости, односно православниот пост во чест на празникот Успение на Пресвета Богородица. Со оглед дека температурите се високи и дека на секој ќе му годи лесната исхрана, овој пост може да биде одличен начин за сите што сакаат да направат нешто добро за своето здравје и за својот организам. Па токму затоа во следниве минути со нутриционистката Билјана Ристеска зборуваме за нутриционистичкиот аспект на православниот пост и колку постот благопријатно може да влие на вашето тело и на вашиот организам. Билјана, добро утро. Добро утро, благодарам на поканата. Ние сме зборували и друг пат за пости. Обично одвојуваме време на почетокот на најголемиот, великденскиот пост, што е за многумина еден сериозен предизвик за кој што е тешко да се решат со оглед на тоа дека тој пост трае 7 недели. За разлика од тој пост, богородичниот пост е пост што трае 14 дена, па што се може да се случи во едно тело како бенефит и како полза од дводневна абстиненција од храна од животинско потекло? Секако дека самиот пост од нутриционистички гледан аспект има своји бенефити во нашиот организам. Прво и основно е препорака до сите оние кои што се мислат во текот на годината, а ги има такви, велат сега е многу долг пост, како да почнеме, еве го сега предизвикот од 2 недели, 14 дена, да се направи промена на начинот на исхрана, а тоа што значи да се исфрли храната од животинско потекло, таков е овој пост, и да се премине на храна од растително потекло во текот на овие 2 седмици. Секако дека има нашиот организам бенефит за секого. Значи за оние кои што до вчера, односно до денес, се хранеле нездраво, и за оние кои што се хранеле здраво и сега ќе преминат на пост. И за едната и за другата категорија има бенефит, односно позитивни вибрации во нашиот организам. Што се случува со самиот пост? Прво почнуваме да го детоксицираме нашиот организам, без разлика колку здраво се храните. Секако со храната која што внесуваме некои видови на хемикали, односно пестициди кои што не треба да бидат присутни. Сега во текот на овој пост, откако ќе ги исфрлиме оние што претходно сме ги јаделе, ако биле тие здрави, ќе метнеме некои други нови, затоа што сезоната дозволува нови намирници да се внесат во исхраната. Со самите тие ние практично веднаш почнуваме да апсорбираме хранливи материи кои што биле можеби во дефицит во нашиот организам. Несвесно ние сите мислиме дека немаме дефицит од ништо, меѓутоа кога ќе почнете да конзумирате одреден тип на храна и се осетите подобро веднаш по него, веднаш знаете дека нешто тоа што го содржи таа храна ви фалело, односно недостасувало во нашиот организам. Со самиот пост внесуваме и поголема количина на течност заради тоа што е во летен период. Што тоа говори? Говори на тоа дека онаа храна која што ќе внесеме побрзо ќе биде апсорбирана во нашиот организам, а токсините кои што пак ќе бидат разложени во водата ќе бидат побрзо елиминирани од нашиот организам. Постната храна во текот на летниот период е навистина во изобилство. Во текот на богородичните пости, во зависност од тоа дали ќе се нафатите, односно ќе се решите да постите без или со масло, значи тоа е индивидуално, меѓутоа верувате дека храната без масло, само на вода, е навистина вкусна и превкусна и е, например, предизвик да го издржите овој пост 2 недели, да не внесете воопшто никакво масло, ниту од растително потекло, ниту од животинско, никако, нели? Да се сведеме на сиров начин на исхрана, од кој што ќе добиеме само поволности. Доколку имаат некои луѓе проблем во периодов со шеќер, односно диабет, верувате дека постот може да направи стабилизација на нивото на шеќер во организамот, меѓутоа без внесување на поголема количина на шеќер. Затоа што сега јас овде говорам за здрави пости, за здраво мени, не говорам вие да земете алва и леб да јадете. Денес тоа секако дека не го мислам и дека ќе ви се нивелира нивото на шеќер. Зборувам од аспект на едно здраво мени, наутро кога ќе станете, да се земете вода со нека биде со цедено лимонче, нека има ѓумбер, нека има нане, нека има босилок, нека има копар што сакате од зачини, испите таа чашка вода, предете на појадок. Појадокот нека биде сиров. Што влегува во сиров појадок? Може да влезе салата наутро да се внесете, да исконзумирате, разна салата, каква вие милувате да внесете. Во салатата може да се додадете варена житарка, нека тоа биде хелјда, просо киноа, за да го збогатиме
земе нутритивниот бенефит на салатата, меѓутоа и калориски да нели подигнеме малку таа, затоа што салатата како салата има многу помалку калории кога нема додаток во неа. Маслинки исто може да се додаде во салатата. Ручек направете си некоја манџичка дома посна, тоа може да биде нели гравче, леќа, боранија, зелка манџа, може да бидат полнети тиквички со житарка, може да биде мусака со модри патлиџани, може да бидат само печени модри патлиџани, тиквичка па додаден лукче и макдонос да ги сконзумирате со секако додаток на свежа салата и во текот на вечерта можете секако да исконзумирате една супа која што сте подготвиле во текот на денот со 1 до 2 парчиња двопек и некоја маслинка е сосема доволно за да го завршите денот. Во текот на денот секако е пожелно да се конзумираат и природно цедени сокови или оние познати исто така смутија. Доколку внесете едно нели смути од разни овошки или зеленчуци без разлика од што ќе го правите, понатаму треба да внимавате на внесот на овошје кои што ќе го внесете во текот на денот. Ако внесете едно смути кое што содржи доволна количина на шеќери во него, во текот на денот понатаму немате потреба да внесувате овошје. Ова го говорам за луѓе кои што имаат проблем нели со шеќерот, односно глукозата во крвта. За оние другите останатите слободно може во текот на попладнето, сега е сезона на лубеница, на диња и во текот на попладнето како некоја ужина да се земат нели едно парче лубеница или едно парче диња, па тука да додадеме некоја сирова јатка, орев, лешник, бадем и верувајте дека сте ги задоволиле вашите дневни потреби во поглед на храна во текот на овој ден кој што сте сконзумирале ваква храна. Многумина во текот на постот ќе почувствуваат можеби потреба да конзумираат нешто сладко, нешто благо, но за среќа постот и многу интересни и практични, едноставни рецепти на подготовка на благи работи, на сладки, на колачи кои што се составени исклучиво од здрави намирници. Така, имаме сирови колачиња кои што се конзумираат во текот на целата година, може да се конзумираат и се навистина едноставни за подготовка. Мене сега во моментот што ќе ми текне можам да споделам, има разни рецепти. Например, може зрела банана со зрно варен овес во блендер да ја ставите да ја изблендате. Откако ќе изблендате таа смеса да додадете 2-3 лажици мелени ореви, бадем и лешници и веќе добивате вие добра бомбица која што може да извалкате во кокос, во какао, ако милувате какао, може да ставите какао во истава смеса која што ја напоменав. Понатаму можете да се направите барчиња дома, значи од тестото да биде од мелени јатки во кои што ќе додадете мед или некој друг природен засладувач и од озгора нели да додадете мелени урми, односно урмите се направите како паста нели во блендер, да измачкате таа нели коричка од јатки, од озгора врзне урми, можете брусница, можете да додадете исто кокос, да си ги направите овие барчиња во домашни услови или најосновна или најпроста варијанта, мед со таан измешате, добивате таан алва во домашни услови, земете си една лажичка која ќе ве фати криза за сладко во текот на постот и сконзумирајте без грижа на совест дека сте внеле нели калорија плюс. Меѓутоа да завршите на една лажичка, а не на пола тегла од таан алвата, зашто е навистина многу вкусна таанот, медот и таанот кој ќе ги сконзумирате. Многумина не можат да замислат денот да им помине без да консумираат леп, барем едно, некои повеќе парчиња каков леп треба да конзумираме ако веќе го имаме како дел од менито. Така, доколку сте конзумент, се милувате да конзумирате леп во текот на денот, моја препорака е тоа да биде лепче подготвено во домашни услови без додавање на нели адитиви, засилувачи на нели на вкус, на ароми, па и боја додаваат во лебот. Значи подгответе си во домашни услови лепче. Доколку брашното можете да го најдете исто така да е домашни, нели домашен производител, го знаете, производителот на брашно уште подобро. Дури велам јас многу често дека и тоа белото лепче не сте се плашиме од белиот леп, некако ни стана нели фама. Зошто бел леп најштетена нешто, да, кога е купен индустријски, да, секако дека нема никаква корист по нашиот организам. Меѓутоа бело лепче направено пченично бело брашно домашно, верувајте дека многу вкусни, тие кифлички што ќе ги направите од истото брашно се навистина превкусни. Преферирам нели да или од интегрално брашно или од спелтино брашно, има разни брашна се од кои што може ржано брашно, од кои што може да се направи веќе од овесто брашно, од кои што може да биде направен и подготвен на леп, меѓутоа тоа нека биде во домашни услови и секако доколку можете да најдете домашен производител, да знаете од каде да го земате ова брашно, би било уште поидеално. Јас набавував брашно од Светиниколско едно место, пченкарно и интегрално брашно, навистина преубаво и превкусно, повкусно, лепче од тоа брашно немам навистина пробано.
И во лепчето секако може да се додаде. Например, направете смесата, ништо не бара лепчето. Значи бара само квасец, вода, брашно и малку сол. Ништо не бара. Направете смесата, поделете се едно малку парче колку што сакате, па секој лепче нека биде различно. Во едното дадете куркума, во другото дадете орегано, едното нека биде обично лепче, а четвртото нека биде на пример лепче со цели семки. Нема да сгрешите никако и овие лепчиња стојат, значи. А многу често во текот на летниот период знаат да кажат нели пациенти дека се расипува лепчето во домашни услови. Да, знаете зошто? Тоа што го чувате во кеса најлонска и тоа диши, тоа е живо, значи уште диши, уште лепчето работи, процесира. Лепчето треба да го чувате во хартиена амбалажа и само така нема да направи онаа леплива течност меѓу најлонската кеса и лепчето. Ова исто лепче кој што ќе го подготвите во домашни услови, во зависност од големината и количината кој што ќе ја подготвите, слободно може да биде замрзнато, извадете го 10 до 15 минути, не му треба ништо повеќе како една земичка лепче за да се одмрзне и вие да си го исконзумирате. Многу подобра опција отколку било кој купење. Билјана, благодарам за советите и за охрабрувачката порака до сите оние што се размислуваат дали да постат, па макар нека е тоа и од чисто здравствена побуда, верувам дека разговоров ќе инспирира многумина сепак да се решат на тој чекор. Така, се надевам јас дека ќе се решат, од просто причина што навистина имам пациенти мои кои што секогаш некако се колебаат. Сега да почнем или кој е подолг или кој е полесен и пократок пост. Еве го сега идеалниот пост кој што доаѓа во текот на летниот период, кај што имаме, пак ќе напоменам, палета од храна која што може да биде исконзумирана. Нека се лесни овие пости. Ви благодарам уште еднаш, а на сите кои што постат им посакуваме лесни и богоугодни пости до следното видување со нова интересна тема во нашата утринска програма Добро утро секој утро на фреквенцијата на Алфа.